Просторијата на Инфокомпас за мизерните услови во кои веќе две години живее 55-годишната прилепчанка Славица Вељановска. Во куќарка пред распаѓање, без струја, со многу малку храна и без затоплување. Денеска таа беше сместена во Домот за стари лица „Киро Крстески Платник”, од страна на стручните служби од Центарот за социјална работа од Прилеп. Вељановска искажа благодарност што после долго време ќе има нормален живот. Таа и претходно пред неколку години била сместена во овој дом. Однапред ви се заблагодарувам од ваша страна и од страната на државна институција што ми помогнаја. Ќе ми биде нормално подобро. Како што беше таму, нема да биде тука. Од Центарот за социјална работа истакнаа дека во соработка со Домот за стари лица и општина Прилеп успеале да ја згрижат Вељановска, која што тука била сместена по сопствено барање и волја. Институционално, согласно можностите и законот, да излеземе во пресрет онака како што и таа посакуваше. Значи, овде таа не е дојдена насила, туку незините очекувања беа баш вакви какви што и денеска можевте да ги видите. Вељановска не испрати со надеж дека конечно, после две години, ќе има пристојни услови за живот, храна, струја, вода, затоплување и нормален социјален живот.